Политичките партии треба да бидат потранспарентни во однос на финансиите кои ги добиваат, смета Слагена Тасева од Transparency International по објавувањето на партиските донации за 2015 година од страна на Државниот завод за ревизија. И на нашето истражување кое што покажува дека е необходно да се воведе поголема транспарентност во финансирањето, но и контрола на финансирањето на политиката. И нашата препорака е дека тука не треба да биде вклучен само Државниот завод за ревизија, затоа што од каде доаѓаат донациите, повеќе може да ни каже Управата за јавни приходи, односно дали тие донации потекнуваат од легални извори. Професорот Александар Даштевски смета дека контролирањето на донациите за партиите е многу тешко. Во законот се предвидува дека финансирањето може да бидат од јавни и приватни извори. Они кои се од јавни може да бидат само од собранието на Република Македонија или од општинските собранија, од општините и градот Скопје. Оние кои се од приватни извори донации може да бидат во висина на 100 плати максимално во една година, а од правните лица може да бидат во висина на 200 плати. Телевизија 21 побара став од Државната комисија за спречување корупција и оттаму велат дека според членот 26 од Законот за финансирање на политичките партии, тие немаат надлежност на донациите за политичките партии. Владеачката ВМРО ДПМН е добила најмногу донации во висина од 1,5 милиони евра. СДСМ за 2015 година од донатори собрала нешто повеќе од 10.000 евра, ДУИ околу 240.000, а ДПА не доставила извештај со образложение дека немале донации.